Ако местоположбата на општина Кочани и обраденоста со сончеви денови се идеален предуслов на инвестирање во фотоволтаични системи како мощне доходовен бизнис во искористувањето на алтернативната енергија, тогаш нема да биде чудо ако за само неколку години или една деценија сончевата енергија замени солиден процент од сегашната производство на електрична енергија. Овие оптимистички предвидувања произлегуваат од последната сесија на која стручњаци укажуваат што сѐ се добива доколку масовно почнат да се градат фотоволтаични системи со помал или поголем капацитет. Впрочем, искуствата на поедини компании кои на своите покриви поставија панели кои може да произведат 50, 100 или многу повеќе киловати струја, покажаа дека инвестицијата за релативно кус временски период е исплатлива и доходовна. Покрај тоа, на периферијата на индустриската зона во Кочани веќе се реализира најголемата фотоволтаична инвестиција, која застакли цел рид на местноста Драчеви. Истовремено во Кочанско-Облешевско-Зрновскиот регион се одвива сѐ помасовна купопродажба на земјиште од пониските класи, за кое се заинтересирани инвеститори токму во фотоволтаици. За производство на алтернативната енергија е заинтересирана и државата, и тоа од неколку аспекти, како заштеда и намалување на увоз на класична електрична енергија, еколошки бенефити и слично. Овој тренд доби на важност по енергетската криза која предизвика бура на пазарот и ги доведе во незавидна положба земјите зависни од увоз, меѓу кои и нашата држава. Токму затоа сосема извесно е дека таа ќе ја поедноставува постапката и ќе субвенционира во изградба на вакви централи, што значително ќе ги охрабри инвеститорите, како помалите, така и поголемите.